Здраво! Денеска, една од омилените приказни на моите деца. Магарето и бунарот. Си било еднаш едно магаре, старо магаре, кое што невнимавајќи паднало во стариот бунар. И веднаш почнало силно да рика, повикувајќи го селанецот да му помогне. Селанецот дошол, го видел старото магаре во стариот бунар, а тие биле стари пријатели и се обидел на секој начин да му помогне. Но секој обид завршувал безуспешно. Па ги викнал селаните на помош. Дошле селаните и навистина сите се обиделе на секаков начин да му помогнат на магарето, но безуспешно. Тогаш еден од селаните рекол: „Греото е да го оставиме вака. Магарето е старо, бунарот е стар, а да го закопаме?“ А пријателот негодувал, но кога видел дека не можат никако да му помогнат, се сложил. И така почнале да фрлаат лопати земја во стариот бунар, како би го закопале бунарот, а со него и магарето. Кога магарето сватило што се случува, почнало многу тажно да рика. Рикало, рикало и после некое време снемало глас. На што селаните ѕирнале да видат што се случува во бунарот и биле многу изненадени за сликата што ја виделе. Како ќе фрлеле лопата, а таа ќе паднела на грбот на магарето, тоа само ќе ја истресело и ќе се качело на земјата. Како ќе фрлеле следна лопата, ќе ја истресело од грбот и ќе се качело на земјата. Така, бунарот пополека, пополека се полнел, а магарето пополека, пополека се качувало. И така, многу често, кога ќе се најдат моите деца пред предизвик, ги потсетувам да бидеме магарето од бунарот. Чао, се гледаме!